Во Царството Божјо сѐ е наопаку. Сите клучни животни принципи се со обратен редослед, а така се стекнува и спасението. За да имаш, треба да даваш. За да бидеш прв, треба да бидеш последен. За да бидеш голем, треба да станеш мал. За да се издигнеш, треба да се понизиш. За да живееш со Бог, треба да умреш за себе. За да воскреснеш со Христос, со Него треба и да се распнеш. Во Царството Божјо ништо не се добива со приграбување, туку со принесување. Зашто патот кон исполнувањето со Бог е преку испразнувањето од себе си. А токму тука сите ние се сопнуваме. Сакаме воскресение без распетие. Сакаме слава без смирение. Сакаме живот на смисла, а да не се откажеме од ништо свое. Но Христос не повикува на преобразба. Не да се сообразуваме со духот на овој свет, туку да се преобразуваме преку обновата на својот ум. Предај му сѐ на Бог и смири се. Усвои ги неговите возвишени принципи и ќе најдеш многу повеќе отколку што мислиш дека ќе изгубиш.